И поздрав сите дечки, јас сум Лучо Хаде и ова е на тоа клипче на New City серверот. И да, дечки, денеска ќе ви откривам што админ сум на Macedonia Live серверот, така да админ сум Ilio338, моментално може да видите како што сум in-game и слично. Така да Ilio338 сум задолжен за GM админи можда, следење in-game и слично. Така да дојдете на серверот во сабота, има big update, дојдете на серверот, посетете го, рпајте, ја ќе ве следам и имате шанса да добиете лидер, гама, све и остало што можете. Да, дечки, рпајте и не ми пишувате на чат да ви данам гама админ, затоа што ја не сум за тоа. Значи, не сум за тоа, него не одлучувам ја, има овнери, али ја можам да помагам. Например, ако ме прашат овој и овој играч, да одберам ја одни двајца кој е подобар, ја ќе одберам тој што повише рпа и слуша. Да, дечки, тоа е тоа, овој клип ќе само сега да кажам што админ сум. И тоа е тоа, дојдете на сервер, сабота, big update имате во дескрипција све потребно, IP адреси слично и си гледаме на рентно клуче. Поздрав!